Растот на минималната плата, но и барањето за раст на сите останати ќе се разговара на следниот состанок на Економско-социјалниот совет, чија седница според најавите на премиерот Христијан Мицкоски би се одржала во следните 2 недели. По вчерашната блокада на владата од страна на ССМ и нивната најава дека доколку до крајот на месецот нема повисок минималец, ќе има нови таргетирани блокади, протести, 24-часовен генерален штрајк. Мицкоски вели, владата не е таа која прифаќа барања и дека тие како работодавач во најголема мера постигнале договори за раст на платите на речиси 99% од вработените. Ние не можеме да сугерираме во приватните компании како ќе бидат регулирани нивните односи со работниците. Затоа БНМ ние може да помогнеме во процесот, да го фасилитираме. Мислам дека сега на почеток на март ќе имаме состанок на Економско-социјалниот совет и ние може да помогнеме работодавачите и работниците да најдат, што се вели, компромис. Го ухрабруваме бипартитниот диалог, а ние како влада, согласно закон, ќе ја зголемиме минималната плата. Дел од економистите во земјава се на ставот дека раст на минималецот треба да има за да се зачува животниот стандард, но тоа треба да се прави внимателно. Според познавачите, клучното прашање не е дали минималната плата треба да расте, туку со кое темпо, посочувајќи дека нејзиниот раст треба да биде усогласен со растот на продуктивноста и реалниот капацитет на економијата. Еден добар сегмент од економијата се мали и средни претпријатија кои што за жал оперираат на ивица на својата ефикасност, да го наречам тоа на тој начин, односно за нив тешко е докажлива тезата дека остваруваат профити од кои што треба да се откажат во корист на работниците. Мислам дека главното недоразбирање во јавниот дискурс настанува на таа релација. Таа ново создадена вредност треба да ја генерираме, односно да го зголемиме колачот, па потоа да дискутираме за неговата поделба. ССМ не одстапува од барањето минималната плата да изнесува 600 евра, а сите останати да се зголемат за 6000 денари. Синдикатот изминатиот период во обид да издействува повисоки плати, организираше протести, неколку блокади на институции, а последната беше вчера, кога ги блокираа двата владини влеза.